За буџетот за земјоделството, само сакам да надополнам дека владата манипулира со граѓаните, велејќи дека со ребалансот не се скратени 130 милиони евра за субвенции за земјоделците. Сакам да подсетам дека овие пари се за 2012 година, а се уште на само 25 дена до законскиот краен рок за исплата на субвенциите, не се исплатени најмалку 70 милиони евра на земјоделците и агробизнисмените за 2011 година. Во меѓувреме, владата излегува со нов сет на мерки, меѓу кои давање на земја на социјални случаи за на тој начин да се самовработат. Сакам преку еден едноставен пример да покажам што значи кога на некој што нема врска со земјоделското производство, односно нема никаква земјоделска механизација, да му се додели земја, а при тоа да има вакви скапи репроматеријали какво што се оваа година. Пример, за 1 хектар под пченица, социјалецот мора за почеток да вложи 15.000 денари само за орање, бидејќи нели нема трактор, односно за да ја подготви почвата за обработка. Потоа, за семенска пченица 250 килограми за 1 хектар по 20 денари за килограм, уште 5000 денари. Понатаму, за да може да даде просечен принос од околу 3,5 тони од хектар, мора да го прихрани посевот, значи уште 7500 денари или најмалку 5 вреќи, 3,15, например. Исто така, без заштита посевот нема да даде добар принос, значи уште најмалку 5000 денари. За на крајот, ако се погоди времето, да мора за комбајн да плати уште 10.000 денари за да ја ожнее пченицата. Под предпоставка дека ќе ја продаде пченицата по 13 денари за килограм, социјалецот, буквално ќе земе толку колку што ќе вложи. Кјар ќе му бидат само субвенциите од 8.500 денари, се разбере ако ги добие. Главното прашање е, од каде му на социјалецот околу 45.000 денари да ги вложи во производството? Со други зборови, продолжува најбезобразниот популизам од страна на оваа влада. Продолжува манипулирањето со граѓаните дека оваа влада прави нешто. Последниот сет на мерки не е ништо друго освен последен сет на лаги, особено за земјоделците. Затоа, ако сака владата вистински да помогне, нека ги исплати субвенциите на земјоделците, бидејќи вака како што тргнало, не да вработува во аграр од социјалци, туку од земјоделците ќе направи нови социјални случаи. За крај само, колешке Тушева, да подсетам и тоа дека законски оваа влада има обврска да го прехрани сопственото население, да обезбеди доволно количини на храна, користејќи средствата од буџетот на Република Македонија, бидејќи како што и вие кажавте, европските пари не ги користиме. Апсурдот е тој што како се зголемуваат субвенциите, исто така се зголемува и увозот на храна. Благодарам. Благодарам.